Фудбалот зимно време не е многу атрактивен. Атрактивен не е воопшто. Week of Wonders или недела на чудата, ако сакате, каде што... Ајде уште еднаш. Кое е твоето мислење за бугарската музичка сцена и што според тебе недостасува? Но се озборуваме како за тоа дека... Врати. Вчера бевме свидоци, односно завчера бевме свидоци на најновиот краткометражен филм на режисерот. Да. Вчера, не, извинете, пред месец дена бевме, ама нема време кога да го пуштиме прилогот. Извинете. Па така е вредно се проследи овој хуманитарен турнир во фудбал. Нешто повеќе не ми каже, ќе ми каже. Блажо. Брат. Чекај, ај. Нашите пријатели тихо уми, ти мобил секогаш се дел од некој хуманитарен опак. Чекај. Извини. Брат. Па така вреден е да се проследи овој хуманитарен турнир во... Во рагби. Турнил. Турнил. Нашите пријатели... Екипата на тротуар, Ньюси тротуар, Лейт Найт, ке игра на оној турнир за медиуми во мал футбол, па ќе видиме што ќе направиме, знам дека ќе... Брат. Сигурно сум дека секој од вас во својата најрана младост тренира барем неколку, а уште еднаш, пошто се спретка јазикот. Последно, но не најмалку интересно од оваа бугарска недела, затоа што секој прилог во... Секој прилог. Ни трно со бугаркива, недела, ајте. Го завршивме ова издание на Тротоар Ньюс, се гледаме повторно утре и секој работен дел... Дел... Дел. Недела, ајте.